Обштина Зрновци ќе набави нов резервоар за водоснабдување од 60 кубика, кој ќе го подобри снабдувањето со вода на жителите од обштината. Денеска градоначалникот Борчо Коцев заедно со директорот на Бюрото за регионален развој Рамис Реджепи го подпишаа договорот за реализација на овој проект кој е од големо значење за жителите на општина Зрновци. Проектот е вреден 2.055.223 денари средства обезбедени од Бюрото за регионален развој. Активностите за реализација на овој проект се очекува да започнат многу наскоро.